Обштините од југоистокот да работат на гасификација, да изработуваат проекти со собствени или средства обезбедени од донатори да градат дистрибутивни мрежи. Ова е пораката од државните институции кои тврдат дека интерконекцијски не е заборавен југоистокот за поврзување на земјата со Грција и Бугарија. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарски смета дека овој дел од државата нема да биде слепо црево, со оглед дека се гради гасоводот од Штип преку Неготино до Битоло, но гасоводна цевка нема за сега кон југоистокот. Во делот на интерконекцијско поврзување, јас кога ја спомнав гасификацијата прво за изворедно темпо на активности, зборувам за двата краци кои што се од Неготино до Прилеп, до Битола и исто така од Скопје преку Тетово до Гостивар, кој што оваа година очекуваме да заврши. Течи паралелно интерконекцијското поврзување со Грција, така да апсолутно не станува збор за слепо црево. Паралелно владата има донесена одлука во делот на јавно приватно партнерство на општините кои што треба да ја секундарната и терцијалната работа да ја завршат, така да апсолутно мислам дека нема слепо црево, туку она што ние претходно го зачекавме беше слепо црево. Сега веќе имаме интензивна динамика, паралелно ќе се отпочне исто така со гасоводот Кичево Гостивар, исто така во делот на Велес, така да апсолутно нема да има никаков проблем. Очекувам силна реализација. Радовиш Деновиот го презентираше готовиот проект за изградба на гасоводна дистрибутивна мрежа која ќе биде компатабилна или за националниот гасовод или по принцип на виртуелен газ како што е Струмица. На последната презентација представникот на проектантската фирма посочи дека засега нема проектирано крак од Штип кон Радовиш и Струмица, заради што многу поизводливо е интерконекцијско поврзување со Петриш Бугарија. Гевгелиев веќе отпочна постапката за изработка на проект за изградба на гасоводна дистрибутивна мрежа, а на овој план се и останатите општини од овој дел на државата.